Ракометната репрезентација на Македонија продолжува со континуитетот на големите натпреварувања. Откако со убедлива победа од 38:23 против Словачка во Спортскиот центар Борис Трајковски во Скопје обезбеди пласман на Светското првенство 2027, изборниците на селекторот Кирил Лазаров одиграа доминантен натпревар пред полни трибини и со вкупни 69:47 во бараш двомечот ја елиминираа Словачка. Ова воено е најубедливата бараш победа во историјата на македонската ракометна репрезентација. Македонија уште од самиот старт го наметна својот ритам. Томовски блескаше на голот, а во нападот сигурни беа Кузмановски, Велковски и Лазаревски, па нашата селекција уште во првото полувреме создаде висока предност од 18:11. Во вториот дел, црвено-жолтите целосно ја разбија словачката одбрана и стигнаа до двоцифрена предност, која на крајот само се зголемуваше. Најефикасен во македонскиот состав беше капетенот Филип Кузмановски со 11 погодоци. Мартин Велковски натпреварот го заврши со шест гола, додека Милан Лазаревски постигна пет. Голем придонес имаа и голманите Томовски и Митревски со своите интервенции. Со овој триумф Македонија ќе настапи на своето 10-то светско првенство и го продолжува успешниот континуитет на настапи на големата сцена.